Многу откажувања на подготвителни надпревари го карактеризираат периодот пред стартот на првенството во втората и третата лига, што може да биде сигнал дека овие лиги ќе функционираат проблематично. Третолигашото Соговор досега не одигра три претходно закажани средби, а второлигашот Слога најмалку две. Целата ситуација додатно е скомплицира одложувањето на стартот на првенството во единствената втора лига, меѓу другото и поради финансиската криза во клубовите, кои со мака ги обезбедуваат средствата за котизација. Неизвестноста во која се најдоа стигна до таму што некои размислуваа да се откажат од првенството без оглед на ригорозните казни како закана од ФФМ. Ваквата ситуација ја доведува во прашање успешноста па и одржливоста на проектот со единствената втора лига со 16 клуба, која е значително поскапа за клубовите и ќе донесе и големи разлики во можностите и квалитетот на екипите кои ќе се надпреваруваат во неа. Први на удар ќе бидат малите општини Пехчево, Виница, Радовиш, кои располагаат со скромни буџети за спортот, а се главни поддржувачи на клубовите. Наспроти нив се брендовите Скопски Вардар, Битолски Пелистер и други. И додека денеска пристигна веста дека првенството во единствената втора лига започнува во сабота на 20 август, третолигашите викендот ќе го искористат за уште по некој контролен надпревар за проверка на можностите. Особово треба да игра против планинската екипа на Академија Пандев.